Ова е многу незгодна тема со која ќе започнеме отворено да зборуваме и да ги откриваме лагите во кои живееме. Бидејќи многу од вас цртаните филмови ги сметате како еден вид чиста забава, а со тоа ги забавувате и вашите деца, и нормално не се надевате дека тие може да бидат силно оружје во рацете на оние кои ги пласираат. Многу работи ги воочивме и сакаме да ги споделиме со вас, за да ве потикнеме да бидете предпазливи и да им ја тргнеме маската со која го кријат вистинското лице, односно да ви откриеме машинеријата која стои зад овие навидум невини цртани филмови. За жал, тие имаат директен пристап до најосетливата група на луѓе – децата. Низ цртаните филмови, тие преку игри со дотирани приказки, скриени символи, главните актери испраќаат до вашиот мозок подсвесни пораки, кои после извесно време почнуваат да делуваат на вашиот начин на расудување и разбирање за она што тие го сакаат. Сите си мислат дека се тоа само невини цртани филмови. Тога зошто во тие цртани филмови има перверзни содржини кои некогаш и не се така скриени како и многу други окултни и сатански символи? Што е најлошо, тоа не е само во филмовите на Дизни, туку и во многу други. Пред се, Волт Дизни бил масон од 33 степен, обучен за специјално школо за контрола на умот како и за детска деструкција, односно перење на мозокот преку големо ниво на сатанизам, окултизам, спиритуализам и порнографија присутни во неговите цртани филмови. Дизни и Роналд Реган биле добри пријатели и биле на високи позиции во масонската индустрија, и двајцата биле вмешани во програмот Контрола на умот. Уште еден факт. Главниот символ на Дизни, односно дворецот, кој го гледаме како заштитен знак на секој филм, е дворецот на кралот Лудвиг II, кој исто така бил член на Илуминатите. Што се однесува до филмовите, количината на подсвесните пораки е огромна. Дизни е најголема индустрија за забава, бидејќи многу моќни луѓе вложувале во таа компанија. Што е тоа подсвесна или сублимирана порака? За тие пораки ние не сме свесни и тие се под прагот на нашата свесна перцепција, но нашата подсвест и понатаму ги складира тие информации. Поради тоа, сите филмови на Дизни ги содржат тие скриени пораки. После откритието дека сублимираните пораки, односно подсвесните пораки, може да ги натераат потрошувачите подсвесно да одлучат да купуваат одредени производи, законодавците ширум светот воведоа законска забрана за користење на сублимираните пораки. Меѓутоа, не изгледа дека тоа е навистина забрането. Постојат уште многу примери со неприкладни содржини во филмовите на Дизни, како што се тивко прикриените псовки или повикување на секс. Но овие примери се најпознати во јавноста. Тоа се примери со сублимирани пораки, односно пораки кои влијаат на подсвесниот дел на мозокот. За филмската и музичката индустрија се знае дека тоа се разни култови и дека практикуваат сатанизам, поточно болни ритуали за кои не можете да помислите дека постојат. Бројот 666 го представува името на зверот, односно на ѓаволот. Овој број го означува самиот сатана, а се користи во окултизмот и во разни сатанистички ритуали во кои се слави ѓаволот. Исто така, бројот 666 е најзастапен во цртаните филмови на Дизни, но и во филмовите и музичките спотови. Тоа јасно покажува на кого тие се поклонуваат и на кого му служат. Самиот број 666 се наоѓа во логото и подписот на Дизни. Во филмовите на Дизни и во филмовите на други филмски индустрии секаде може да се сретне окото кое гледа се, или окото на Хорус, кое потекнува од стариот Египет и представува престиж. Зошто баш пирамидата и окото на Хорус се во толку многу филмови и музички спотови? Бидејќи тоа се главните масонски символи со кои тие ја прикажуваат својата моќ. Сега можете да видите различни филмови и бајки каде што негативците полека се прикажуваат како добри ликови. Во филмовите, разни суперхерои се представени како некоја врста богови или спасители, а доколку сте верник и доколку верувате во Бог, вие не сте прифатени од друштвото, односно сте будали.
Таков впечаток створија токму тие филмови. Со тие символи, тие ги изразуваат и промовираат својата вера, односно верата во сатаната. Во сите тие филмови на Дизни се прикажуваат вештерки, магепсници и останати сатански суштества. Со тие символи, тие ги изразуваат и промовираат својата вера, односно верата во сатаната. Погледнете ги женските ликови во цртаните на Дизни. Тие се тинеџерки, сите се затегнати со деколте и малку облека. Тие покажуваат како живеат слободно, не се послушни на родителите, туку едноставно живеат како што сакаат и секогаш пронаоѓаат некој принц на бел коњ. Самото тоа однесување го диктира однесувањето на младата популација во денешното време. Погледнете што оваа индустрија им направи на некои од познатите млади тинеџери. Тука јасно се гледа и целта на оваа индустрија, сите деца да го следат овој погрешен пример кој е дело на ѓаволот. Околу Холивуд, Дизни и останатите индустрии кружат вести за проституција и педофилија. Погледайте го цртанот Лепотицата и ѕверот. Ајде да се запрашаме што представува ѕверот. Во филмот Frozen и Lion King можете да го видите зборот секс. Исто така, и во разни други цртани филмови можете да видите разни други деструктивни содржини. Сега замислете колку такви пораки има што не ги гледаме. Што мислите, зошто многу од познатите тинеџери едноставно ќе пукнат и ќе станат поинакви? Кој знае што им правеле дури биле мали? Затоа да бидеме будни и внимателни и да не го примаме она што светот, односно ѓаволот ни го нуди. Доколку ви се допадна овој видеоклип, кликнете лайк и subscribe.